Од денес па се до 15 октомври, Агенцијата за катастер на недвижности ќе врши премери и ортофото снимање на 70 километри од граничната линија Македонија-Бугарија и за неа, заедно со бугарски претставници, здружени како Мешовита комисија за чување, одржување, обновување и обележување на македонско-бугарската граница, ќе треба да изготват гранична документација. Македонија е земја на која сите граници се регулирани, обележани и неспорни. Со Република Грција целосната документација е завршена во 1987 година, со Република Србија и Косово во 2012, додека со Република Бугарија и Албанија границата е обележана, но не постои за неа комплетна гранична документација. Имајќи ја предвид оваа состојба, Владата на Република Македонија и Владата на Република Бугарија во 2000 година склучиле спогодба за обележување и одржување на граничната линија меѓу Република Македонија и Република Бугарија. Целокупната гранична линија е во должина некаде од 185 километри. Согласно таа спогодба поделена е во два сектори. Врз основа на таа спогодба формирана е и мешовита работна група со претставници од бугарската страна и од Македонија. Во изминатиов период преземени се низа на активности, така да започната е некаде во 2012 година целокупната процедура за премер на првите 45 километри и тие се завршени некаде во 2013 година, од граничниот столб некаде 50 па до тука, до 72, извршен е комплетен премер, направено ортофото, значи целокупна гранична документација е веќе обезбедена. Денеска сме тука на 72-иот столб и од денеска ги започнуваме активностите на премер на преостанатиот дел на границата, кој што е од тука, од 72-иот столб, па до тромеѓето со Република Србија или до 106-иот столб. Тоа е во должина од 70 километри. Заедно со ортофото снимањето на овој дел од границата ќе бидат потребни некаде, целокупната активност е планирано да заврши некаде до 15 октомври. Теренските работи ќе ги извршуваат геодетски стручни лица од Агенцијата за катастер на недвижности од Скопје и стручни лица од Бугарија со соодветна апаратура. Со екипите кои ќе ја фактички диктираат работата, во секое време ќе бидат присутни обезбедување од полицијата, наша и нивна, и на делови кај што треба да се чисти појасот од 6 метри, 3 метри од наша страна, 3 од нивна, ќе бидат присутни луѓе од Македонски шуми кои ќе извршуваат таа работа. Иначе, самото мерење ќе се одвива со најсовремена апаратура, имаме GPS приемници. Ја користиме нашата МакПос мрежа, тоа е мрежа на перманентни станици за цела територија на Република Македонија, која функционира од 2008 година. Во 2017 година од Агенцијата за катастер на недвижности најавуваат премери и снимање како изготвување на комплетна гранична документација и на останатите 60 километри од тромеѓето на Република Македонија, Бугарија и Грција до граничниот столб 50.